Власта го подготвува теренот додека странците не убедуваат повторно да го измениме уставот за членство во Европската унија. Ситно се брои пред формирање на работната група за изработка на амандмани за уставните измени. Министерот за правда Кренер Лога очекува и опозицијата да учествува со свои представници, а кога веќе се отвора уставот. Лога, кој на функција дојде од Алијанса, го промовира и нивниот список на барања. Пред се бришење на формулацијата 20% и воведување албански како втор службен јазик. Очекувам за да опозицијата да е дел од работната група не само за уставните измени, туку и за изборниот законник, а исто така и за сите други работни групи врзани со реформи не само во правосудниот систем, туку и во другите области. Министрот Османи пак во негов стил продолжува со суптилните закани. Ако не сме го сменеле уставот, не би било фер да бараме Албанија да остане заглавена со нас. Тие ќе продолжеле напред, а ние ќе сме останеле сами. Мислам дека е фер да и бараме на Албанија, ако хипотетски не успееме да ги усвоиме уставните измени, да застане и да не продолжи. Процесот е индивидуален, се базира на меритократија на секоја држава посебно, но тоа што кажа министерката, сакам да истакнам. Тоа е неповторлив момент во наметнатата динамика. И додека власта најавува почеток на процедурата за отворање на највисокиот правен акт, од опозицијата велат дека и дел од пратениците на СДСМ и ДУИ не би подржале уставни измени. Ковачевски нема мнозинство за уставни измени. Се повеќе пратеници му откажуваат лојалност. 9 пратеници од СДСМ не подржуваат уставни измени, а 6 сметаат дека гласањето на уставните промени е најлошата работа која може да ја направат СДСМ. Од ВМРО-ДПМНЕ уште пред прифаќањето на францускиот предлог беа децидни дека тој само ќе ја однесе државата во ќорсокак, дека овој парламентарен состав нема мандат да го менува уставот и дека единствен излез од ваквата ситуација се предвремени избори.